Дефинитивно еден од најдобрите начини за да се справиме со стресот во денешно време е јогата, што станува се попопуларна и во Македонија. Маја Файнс веќе долги години живе и работи во Америка, таа е еден од најпознатите јога инструктори во Соединетите Американски држави, држи голем број на работилници, има издадено голем број на DVD-а, а исто така има издадено и книга, која што е преведена на 10 светски јазици. Маја е моментално во Македонија и токму со неа ќе поразговараме во следните неколку минути во овој дневник на Канал 5. Маја, најнапред добар ден и добре дојде во вестите на Канал 5. На почетокот, Маја, кажи ми како и кога ти за прв пат почна со практицирање на јога? Да. Ја завршив музичка академија као пианиста тука во Скопје и онда отидов да во Лондон да магистрирам. И почнав да давам големи концерти и така нервозно почнав да станувам. И некој пријател ми предложи да почнам јога за да се смирам, да нервите ми се смират и тие работи. И ја почнав и видов многу големи позитивни ефекти. Така, кои можат да бидат еве позитивните ефекти од практицирањето јога? Да, одма осетив дека стресот ми се намали. Многу добар за имун систем, за имунитетот, лимфатик систем, за ова нервозата многу се намалува. Така, добро, многу луѓе ќе речат дека се премногу зафатени, дека имаат голем број на обврски, дека немаат време за јога. Меѓутоа, еве колку е важна, да речеме, јогата и колку време е доволно да се одвои неделно за јога? Да, па некогаш може и само 5 минути се доволни, и 10 минути. Јогата што ја правам се вика кундалини јога, тоа е све поврзано со енергијата, дека ја однесуваме од долните шакра, викаат енергетски центри, до одма до главата до горе. Така да кога таа енергија ќе почне да се движи, многу се осеќа човек релаксиран и здрав и многу нервозата и стресот е намален. Така да може и 5 минути. Јас напишав книга специјално за како да се искористи јогата во вистински, во секојдневен живот. Така да имам една многу интересна вежба што може сите да ги искористат. Така. И еве уште едно прашање имам за крај, доколку да речеме се најдаме во некоја стресна ситуација, да, изнервирал шефот на работа или нешто слично, како да речеме, има ли некој начин или метод еве што може да го споделите со нашите гледачи како да го намалат или да го елиминираат стресот во истиот момент? Има многу, најлесно што сите може да го направат, дури кога возиш кола може да се направи, само инхел, што викаме, земете воздух од преку нос и ексел до надвор преку маот, преку устата. Јас се извинувам, не сум зборувала македонски толку многу. Океј, се ќе ви покажам. Значи, 10 пати вака, али ќе ви покажам неколку пати. Значи, инхел. И тоа работи на парасимпатетичкиот нервозен систем и затоа одма се релаксира човек. Така, Маја, ти благодарам многу. Еве одлична демонстрација направи и овој метод верувам дека ќе им користи на нашите гледачи за тоа што нели сите се ногиме секојдневно во голем број на стресни ситуации. Ти благодарам уште едно што беше дел од овој дневник на Канал 5. Тоа беше Маја Файнс, една од најпознатите јога инструктори во Америка. Ете, слушнавме дека јогата и така позитивно влијае како на физичкото, но така и на психичкото здравје. Студио.